Тројца лидери на земји од регионот загрижени за дестабилизацијата која и се најавува на Македонија преку таканареченото украинско сценарио. Вчера српскиот премиер Александар Вучиќ изјави дека дестабилизацијата на Македонија може да донесе и дестабилизација на Балканот, што воопшто не и одговара на Србија. Želja vlade Srbije je da se stvari u Makedoniji što pre reše. Želimo mir našem bratskom i prijateljskom narodu, želimo im punu stabilnost, ne želimo da se mešamo u unutrašnje odnose, za razliku od nekih zemalja. Nadam se da nečije ideje o, kako oni govore, ukrajinizaciji tog prostora neće proći, jer to nikome na Balkanu nije potrebno. Nikakvi sukobi, nikakvi nemiri. Претходно со сличен коментар излезе и бугарскиот премиер Бојко Борисов, кој истакна дека дошол до информации дека во Македонија покрај преку протестите на опозицијата се подготвува и дестабилизација преку мигрантската криза. Македонија ќе биде трајно дестабилизирана, според мен. Дано греша, но дури и изборите, според мен, се им подложени на риск дали ќе ги проведат изопшто. Претседателката на Хрватска Колинда Грабар-Китаровиќ пак се соочи со проблемот на мешањето на странските дипломати во земјата. Китаровиќ жестоко им одговори на странските амбасадори, кои исто како и во Македонија почнаа да даваат оценки за работата на медиумите во Хрватска. Тоа би било чудно, знаејќи дека амбасадорите не можат и не смеат да се мешаат во внатрешните работи на земјите во кои се примени, им порача на амбасадорите Колинда Грабар-Китаровиќ.